Трановзори го посетивме скопското село Јурумлери, поточно домот на баба Станислава Вилковска, која како секоја православна домакинка на Велики четврток пред изгресенца ги вапсеше првите јајца. Овие три јајца се мастат само црвени. Трите јајца се црвени, мастат, не се шарат, затоа што едното се масти за Бога, а едното за во куќа, за беричетво нива, за среќа, здравје, а едното се масти за внучиња, мали дечиња да се бањат со црвено јајце, да бидат црвени и здрави. На Велики четврток, кога се мастат јајца, не се подаруваат. Као ќе отишла среќа кај другите од куќата, тоа за куќа не ќе ги да се даруваат, баш во четврток. Великденските јајца се символ на живото што се раѓа.